Сите функционери јавно ги повикувам да не кажуваат дека не се криви, туку да ја следат препораката, односно заклучокот на комисијата. Ако е отворена постапка, без дополнителни јавни коментирања, да ја сочекаат конечната одлука на таа комисија. Ако станува збор за конечна одлука на таа комисија, да ја спроведат без да се правдаат во јавноста. Мислам дека тоа што вчера го направи, да напоменам уште еднаш, комисијата за антикорупција, мислам дека е политички без преседан во нашите колку 30 години скоро независна држава и дека тоа треба само да се поздрави. Очекувам и во наредниот период и други случаи за кои имаше информации во јавноста или за оние за кои немало информации во јавноста, да се процесуираат. Мислам дека секој одговорен политичар и од власта и од опозицијата и сега и во иднина треба да им даде максимална поддршка на тие луѓе, бидејќи создаваат нов тип на култура, бараат културата на неказнивост да отиде за секогаш во историјата. Едноставно не учат сите нас дека не е битно во чие време си бил избран, битно е дали си го прекршил законот. Да кажам уште еднаш, поздравувам и ги упатувам сите засегнати функционери да ги следат одлуките на комисијата без да се правдаат во јавноста.